Добар ден, прав дневник на регионалната телевизија О2. Охриѓани и гостите вознемирени, земјотресите не стивнуваат. Предпланево го почувствува најсилниот. Во дневников уште еднаш ве подсетуваме како и што да правите за време на земјотрес. Попланево нешто по 15 часот и 30 минути, пожар избувна во автокампот Градиште. Високите температури се потенцијална опасност од пожари, нови партиски препукувања за автопатот Кичево Охрид. Ова се само делот на станите кои ги обработувавме покрај нив во дневников избор на вести од светот и спортот. А како и што најавивме, овој дневник го започнуваме со веста дека во Охрид и околните населби предпланево во 11 часот и 39 минути беше регистриран нов земјотрес со магнитуда од 3,9 степени по Рихтеровата скала, со епицентар 7 километри северозападно од Ресен, на длабочина од 5 километри во земјината кора. Иако првично беше објавено дека јачината на земјотресот е 4,1 степен, подоцна истата беше намалена на 3,9. Ова беше еден од посилните земјотреси кои изминативе денови го тресат Охридскиот регион. За сега нема информации за предизвикана материјална штета, освен вознемиреноста на граѓаните кои излегоа пред своите домови стравувајки од последователни потреси. Предходно во 9 часот и 58 минути во Охридското епицентрално подрачје беше регистриран земјотрес со магнитуда од 2,4 степени според Рихтеровата скала. Земјотресот, почувствуван во Охрид и околината, бил со интензитет од 3 степени според Европската макросеизмичка скала. Земјотрес со јачина од 2,7 степени според Рихтеровата скала беше почувствуван и попланево во 14 часот и 31 минута. Епицентарот на земјотресот бил во Охридското подрачје. Според досегашните податоци, земјотресот бил почувствуван во Охрид и околината со интензитет од 3 до 4 степени според Европската макросеизмичка скала. Од 18 минатиот месец до денеска во Охридското епицентрално подрачје се регистрирани над 800 земјотреси. Повеќето биле слаби со Рихтерова магнитуда од 1,2 степени. Најсилниот предходно се случил на 20 минатиот месец во 15 часот и 10 минути и бил со магнитуда од 3,6 степени според Рихтер. А денешниот земјотрес предизвика вознемиреност кај граѓаните кои во паника ги напуштиле своите домови. Забележани се и оштетувања на постари објекти. Се наоѓаме на Димитар Лаков 67, една од најстарите куќи во градов, изградена на 1937 година, на 1. јули. Бас вчера имавме 90 години градена куќава. Имаме оштетување некои мали. Пријавивме во центарот за кризи, како ќе биде, не знам. До сега, значи, ова куќа издржала многу работи. Ево, денес ке имаме прв пат, после 90 години оштетување. Се оплашивме многу. Вистина, ми се и секоја нозеве, кога бев дома, почнаа се треси цела куќа. Се отвори дупки дома. Лошо беше. Веќе надвор бев, меѓутоа се осети доста, вознемирувачко во секој случај. Да не се повтори го. Земјотреса овие имаше една недела, земјотреси многу. Но овој земјотрес беше како најак. А од Црвениот крст подготвија и брошура со основни правила и препораки за граѓаните да знаат како да се заштитат и како да се однесуваат во случај на земјотрес. О2 телевизија уште еднаш ви ги пренесува овие правила и препораки кои ги соопшти претседателот на Обштинската организација Црвен крст Охрид Сашо Точков, кој беше гостин во дневникот на О2 на 29 јуни. Пред се еден сет за прва помош и производи прехранбени, конзервирани за 2 до 3 дена, кои што треба да бидат на едно место каде што го знаат сите во домот. Понатака треба да се обезбедат сите оние полици со книги, да се зацврстат за зидовите ормари повисоки, огледала, бојлери посебно во окупатилата, за да не дојде до паѓање или до повредување на некој во домот. Тоа е во
како подготовка за земјотресите. Во случај на земјотрес, значи во кога се случува земјотресот, пред се и најважно е да се биде присебен, значи да не се паничи, да бидат сиве ние кои што реагираме, треба да реагираме во некои насоки и некои правила кои што ево ги кажувам сега. Значи треба да се легне во позиција која што ќе е подалеку од прозор и подалеку од некои полици, ормари и така натака. Треба да се земе нешто меко кое што ќе се стави или под или врз човекот и да се најде позиција која што е под носечки ступ во домот, значи под носечки зид во домот, под врата или во кјош, во некој агол. Доколку тоа не може да се направи одма, може многу корисно да биде и пикањето под маса или под кревет. Тоа треба да се избегнува само во исклучителни ситуации. Оно што е многу значајно за оние кои што се живеат во висококатници, во згради, не треба никако да се користи лифтот, не треба во самиот земјотрес да се влегува во лифт и да се паничи. При излегување од зграда, секако да се користат скалите, но при излегување од зграда, задолжително да се провери, да се погледа горе, да не паѓаат некој предмети кои што се последица на земјотресот. По план во нешто по 15 часот и 30 минути избувна пожар во автокампот Градиште. Неофицијално се запалило ѓубрето во автокампот, пошто пламенот започнал да се шири кон камп Приколките и делот кон заливот на Коските. Интервенирала и Охридската противпожарна единица. Високите температури се потенцијална опасност од пожари. Пожарникарите апелираат на крајна внимателност на отворено, но и внимание во домот со употребата на домашните апарати. Меѓу народот позната е изреката. Почна жетвата на полињата, почна интервенциите на пожарната. Високите температури се потенцијалната опасност од пожари на отворено, знаејќи дека мало невнимание може да донесе катастрофални последици, што по природата, но некогаш може и луѓе и имот да настрадаат од евентуални пожари. Не се иземаат во овој период, ниту пак индивидуалните и станбени објекти, доколку не се внимава. Овој летен период опасност представува и системите за ладење, например, овие што се калорифери или системи за ладење што ги има, да тоа што обично граѓаните ги пушта нонстоп да работе, кој што исто така представува една опасност, значи не смее ни едно тело, ни едно електрично тело да состои да работа да не е во присуство. Многу пати вие домакинките, мислам сега малце апо и до женски пол, правите тоа, ќе се пушни, се пуштите машината за перење и одите на сонмараде. Мислам, кое што е страшно лоша работа. Значи, грејното тело се употребува, треба да се употреби во присуство на човек и овие сите скутери полночи, молночи, кои што ние во секојдневниот живот не водиме многу сметка, мислејќи дека не е ништо, знаете дека... Значи, се е тоа, секој едно грејно тело, секој ден електрична инсталација која ше е под напон, која ше е потенцијална опасност за настанување на пожари. Ако не сте знаеле и не сте биле свесни, сега научивте како да внимавате, на што да посветите внимание, бидејќи како што е познато, огнот е добар слуга, но лош господар. Поминувајќи над 100 километри на Гемија и Чамци, денес во Гевгелија пристигна учесниците на 19-тата Вардарска регата Гемиджи. Со оглед на поволните временски услови и оваа регата успешно е реализирана од страна на 30-тина Гемиджи. По 4 дена пловење по Вардар успешно и безбедно пристигнаа на целта учесниците на 19-тата, односно 7-та возобновена Вардарска регата Гемиджи. Временските услови беа поволни освен ветрот и под мостот на реката Вардар во Гевгелија, точно напладне стаса над 30-тина Гемиджи со 4 гумени чамци и една дрвена Гемија. Најголем проблем ми беше ветрот, меѓутоа добро поминаме и по техничкиот, и по чамците, и по луѓето. Немавме никакви повреди.
Морам да ја похвалам, меѓу нас имаше едно девојче кое се охрабри оваа година. Дојде од Прилепје, од извиднички камп. Е, и ја користам оваа прилика, значи сите за понатак е да се охрабрат и да дојдат на оваа регата, бидејќи е стварно возбудлива. И има што да се види, што да се научи покрај историјата, покрај другото и лугорувањето и спортувањето и сите тие работи. Значи сите компоненти се на едно место. Првата ден лугорувавме во Криволак во кампот, втората ден бевме во Демиркапија, третата ден бевме во Маравинција, денеска стасуваме во Гемгелија, четврти ден. Организатор на Вардарската регата е Општина Велес, која години наназад успешно остварува соработка со Општина Гевгелија за реализација и негување на овој традиционален настан. Сакам да ги поздравам сите учесници во регатата, затоа што 4 дена на 40 на степени и кусур, на ово време да бидеш во гемијата не е лесно. Го издржа, плюс неколку дена им дуваше јужен ветер за контра, за да... Но сепак, стаса живи и здрави, што е најважно, сите безбедни во Гевгелија. Имате награда началникот, ги поздравуваме сите учесници. Им благодариме за ваквиот успех и ваквата пожртвованост што ја прават. Да го одбележат патот на македонците, на борците, на трговците. Оваа година е веќе по 7-ми пат го реализирацијата. Ова е многу успешно. Неки ми е среќа друг пат да продолжат поголем број. Благодариме и на учесниците од другите градови, тука се и Битола и Прилеп. Но оваа година има едно девојче што е за поздравување, дека жените можат и на вакво место да се видат. Луѓето кои беа дел од годинешната Вардарска регата беа пречекани и поздравени и од гевгелиските домакини. Па ние како домакини, општина Гевгелија, секоја година ги пречекуваме луѓето кои што се дел од оваа Вардарска регата, кои што се за поздравување и нивната активност за тоа што они ја одбележуваат саможртвата на гемиджиите која што ја направија за независноста на Македонија пред 114 години. Организаторите истакнаа дека поради несогласување со градоначалникот на Солун околу некои барања, за жал и оваа година не можеше да се исполни дамнешната желба, Вардарската регата гемиджи наместо до Гевгелија да продолжи низводно Вардар па се до Солун. ВМРО-ДПМНЕ ја продолжува со активностите на терен. Вчера остварија посета на неколку охридски населени места, каде ги запознаа граѓаните со актуелната политичка состојба, но ги слушнаа и нивните проблеми и мислења кои ќе влезат во изборната програма на партијата. ВМРО-ДПМНЕ, како и секогаш, е присутна на терен меѓу граѓаните и врши посета на населени места со цел да има можност да им ја представи на граѓаните актуелната политичка ситуација во државава, како и да размени мислења за најдобрите политики кои што треба се спроведат на локално ниво во пресред на наредните локални избори. А се разбира, таа можност е да се разменат мислења, се формулираат проекти кои што ќе бидат во корист на граѓаните на тие населени места. Оваа политика во МРО-ДПМНЕ практикува повеќе од декада. Секое лето, додека другите одмараат, ние работиме, сме директно на терен меѓу нашите граѓани, без разлика дали се тоа македонци, турци, роми, албанци, срби, власи и сите оние кои што живеат во Република Македонија, затоа што ние нашите политики ги градиме за да корист од нив да ја почувствуваат сите граѓани на Република Македонија. Министерот за транспорт и врски Горан Сугарески денеска ја представи првичната анализа за состојбата на проектот за изградба на автопатот Киче во Охрид, според која, како што рече, неодговорното работење предизвикало дополнителен трошок од 120 милиони евра. Заради лошото планирање и изведба, еден од најголемите проблеми кај земјените траси е појава на слечишта, лизгање на земјиштето, односно поместување на страничните делови на патот и затрупување на делницата, истакна министерот за транспорт и врски Горан Сугарески, кој денеска ја представи првичната анализа за состојбата на проектот за изградба на автопатот Киче во Охрид. Оваа појава, како што рече Сугарески, е најдрастична на патот Киче во пресека, односно од 12-тиот до 18-тиот километар. Причина за ова изборот на несоодветната траса, како и тоа што нема извршено геолошко бушење на теренот и нема ревизија на проектот. Не се направени или се направени минимални геотехнички и геомеханички испитувања на земјиштето. Цели 13 месеци
решение нема, а целата опрема е на траса. За најдобро да ме разберете, јавноста за направените штети, ќе го додадам примерот со тунелот кој се наоѓа на 500 метри од тука. Првично проектираната вредност на тунелот е 29.828.637 милиони евра. Поради недостатоци во проектот од аспект на недоволно геотехнички истражни работи во фазата на изведба, се врши промена на заштитната облога на тунелот во најтешка категорија, со што вредноста на тунелот се искачува на вртоглави 88.930 милиони евра. Од одговорните за надзор се побарани решенија и предлагано е да се измени проектот со проширување на ископот, односно со зголемување на ископ на земјените работи, но решението се одлагаше, а ваквото неодговорно работење предизвика дополнителен трошок од 120 милиони евра, истакна Сугарески и најави дека секој нареден инфраструктурен проект кој ќе биде избрано новата влада, ќе биде заснован на сеопфатни анализи, квалитетни проекти, домакинско трошење на средствата и детално информирање на граѓаните. ВМРО-ДПМН е со писмено соопштение реагира на изјавата на министерот за транспорт и врски Горан Сугарески. Неспособноста и неработењето на владата на СДС стануваат алармантни. Наместо по само пар недели владење, министрите од владата да одат на одмор, потребно е да се зафатат со работа. Министерот Сугарески, наместо да лиферува лажни бројки и да креира конструкции, треба да засука ракавите и да почне да си ги врши должностите. Бројките кои ги споменува се лага и конструкција. Главната борба на владата на СДС се криминалните побуди. Тие во изградбата на патиштата гледаат можност за екстра криминална заработка преку кочење и избор на нови фирми кои граѓаните ќе ги чинат многу повеќе и поскапо. Сугарески денес си даде автогол, ако има отстапки од самите проекти, тогаш за тоа единствено треба Сугарески да побара вина во неговата партија, чија влада ги изготви тие проекти и никогаш не ги реализира, затоа што немаше доволно капацитет и компетентност за тоа. Срамно и безобразно ова однесување на СДС. Тие во текот на изборната кампања ветува 600 километри автопат и 550 километри магистрални патишта. За сега да гледаме дека не се способни да ги довршат автопатите кои ВМРО-ДПМН ги започна и кои се во напредна фаза на реализација, а не пак да градат нови, се вели во реакцијата на ВМРО-ДПМН. Улогата на полицијата во демократизацијата на општеството е насловот на проектот што викендов во Охрид се реализираше во организација на Интернационалната полициска асоцијација одел Македонија. На завршните сесии беше извршена презентација на тема «Односот на полицијата со јавноста на ниво на локална заедница, дефинирање на основните поими и осврт на законската рамка во Република Македонија, како и осврт на полициската организација и нејзиниот однос со јавноста во Република Македонија. Меѓу другите, во рамките на проектот беа направени и осврти по темите «Основни човекови права и слободи», «Предизвици на полицијата во врска со основните човекови права и слободи», «Кодекс на полициската етика» и други. Предавачи се релевантни полициски службеници од Министерството за внатрешни работи на Република Македонија. 40 поети од земјава и странство ќе учествуваат на меѓународната манифестација Струшки книжевни средби 2017, што по седми пат од 6 до 8 јули ќе се одржи во Струга, Охрид и Вевчани во организација на Културниот центар Бран и Меѓународната ревија за книжевност Бранувања. На манифестацијата ќе учествуваат писатели од Македонија, Албанија, Србија, Германија, Бугарија, Босна и Херцеговина, Хрватска, Црна Гора, Русија, меѓу кои добитниците на наградите Книжевна Далга, академик Христо Василевски, Струшко Слово, Мујо Бучпапај, Жарко Миленич, Босна и Херцеговина и Панде Манојлов, Македонија. Учество ќе земат и годинашните добитници на наградите Крсте Чачански и Јован Котески, Стефан Марковски и Зоран Јакимовски. Уредникот на бранувања Петко Шипинкаровски информира дека на вешанските извори ќе биде одржан поетски хепенинг, каде ќе биде представена современата поезија на Србија со поетите Александар Чотрич, Славица,
Пензалович, Мастикоса, Ружа Мијович, Сорич, Билјана Миловановић, Живак, Новица Сврлић и Ристо Василевски. На поетскиот хепенинг Езерски импулси, според него, ќе биде доделена и наградата Книжевни бранови за најдобра прочитана песна. Во спомен на поетесата Светлана Христова Јоцих ќе се одржи бдејање, а беседа ќе има за македонската поетеса Костадинка Коца Ѓоргиевска, која живее и твори во Германија. Во рамките на програмата ќе биде представен српскиот поет и сатиричар Александар Чотрик, а ќе бидат промовирани повеќе книги и списанија. Предвестите од светот, уште една информација. На ден 1.7.2017 година недајно почина примариус доктор Любинко Трпеновски. Любинко Трпеновски е роден 1952 година во Октиси, Струшко. Дипломирал на Медицинскиот факултет во Скопје во 1981 година. Во 1989 година специализирал интерна медицина на Медицинскиот факултет во Скопје. Бил на неколку стручни усовршувања во Љубљана, Словенија, Нинберг, Улм и Штеглиц, Германија. Својот животен век го посветил на нефролошката дејност и пациентите на диализа во Република Македонија како лекар, раководител на центрите за диализа во Заводот за нефрологија во Струга и Воената болница во Скопје. Работел и како интернист во други здравствени установи. Член е на повеќе стручни здруженија на лекари и еден од основачите на Здружението на бубрежно болни граѓани Нефрон во 2003 година. Во Здружението Нефрон е член и претседател на извршниот одбор и претседател на собранието. Како голем борец за правата на пациентите и на лекарите, истовремено јавноста ќе го памети по неговите залагања за развој и унапредување на диализното лекување и трансплантацијата на бубрези во Република Македонија, особено за развој на кадаверичната трансплантација. Погребот ќе се изврши на 3. јули на градските гробишта во Струга од 13 часот. Телото ќе биде изложено во капела од 11 до 13 часот. Најдобриот македонски ракометар Кирил Лазаров даде свое видување за престојните надпревари кои го очекуваат во групната фаза од Лигата на шампионите, а во кој неговиот нов клуб Нант ќе ги одмери силите со Вардар, но и со неговите поранешни клубови Барселона и Загреб. Вели групата е квалитетна, каде сите противници се тешки и нема изразити фаворити. Кога видов групата бев многу среќен затоа што ќе дојам во Скопје, ќе одам во Загреб, ќе одам во Барселона, моите омилени градови, што се однесува до тој дел, до спортскиот дел, мислам дека добивме екстра квалитетна група, група во која што можам слободно да кажам, ете, и нема фаворит, ќе биде доста изедначена. Иако по мене другата група што е исто така има доста квалитетна група, може би по квалитети малце по квалитетна од нашата, меѓутоа знаеме дека еве како поминуваат годините се потешко и потешко е да се биде дел од Final Four-от, а камоли да се освои Лигата на шампионите. Некогаш во спортот не е добро да бидеш фаворизиран. Е, видите што се случува последните две години, Килце кој што не беше фаворит и Вардар, а со голем респект према нивниот квалитет и над преварите сезоните што ги има во претходните години, дојдоа до освојување на Лигата на шампионите, кое што воопшто не е лесно да се оствари тој успех. Така да може би е подобро да видеш фаворит од сенка, тоест аутсайдер, и да вредно да работиш, да си ги вршиш работите и да чекаш шанса која што треба да искористиш. Барселона и Вардар имат многу поголемо искуство и веќе и Вардар е бил европски правак, секако дека на хартија ќе бидат тие фаворити. Меѓутоа во спортот никогаш не се знае. Јас секогаш кажувам дека за да се освои Лигата на шампионите во најдобро издание треба да бидеш во април и во мај, така да добро треба да истемпираш. Може би секој почеток и да имаш послаби партии не треба да значи дека крајот на април, кога се најважните, и почетокот на мај најважните надпревари, нема да влезеш во форма и да ги победиш сите.
Во продолжение следува временската прогноза. Времето денеска во Охридскиот регион беше сончево и топло. Попладне и во вечерните часови од север ќе се спушта посвежа воздушна маса, која ќе предизвика нестабилно време со поројни врнежи од дожд и појава на грмежи, а локално ќе има услови за појава на невреме. Утре, како што најавуваат синоптичарите, ќе превладува променливо и посвежо време со локален дожд, ќе дува засилен ветер од северен правец, кој ќе предизвика значително паѓање на дневните температури, кои ќе се движат од 21 до 29 целзиусови степени. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на О2 телевизија.